Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, сум некако баш расположен да сите ве сакам. Фанови, хејтери, тетки, стрини, све. Ама на позитивен начин, мислам, да ве сакам и ве сакам на сите. Така, луѓе, денеска, вие доколку ми речете дека сум пидер, јас ќе речам сум и те сакам. Океј, така да, луѓе. Денеска читаме коментари. Овој серијал сериозно го поддржавте максимум што можевте да го поддржите едноставно. Не очекував дека олку ќе ми дадете поддршка. Прво поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем, најјака фамилија во Охрид и пошироко нормално. Едноставно не очекував дека олку ќе ми го поддржите овој серијал. Правам некој баш за овој серијал, баш правам посебни тамнелови. Да, луѓе, имате 3 секунди челендж да го лајкнете видеово, да се сабскрајбнете на овој канал и да го уклучите звончето како би ви стигнале на следни видеа нотификација. Така, луѓе, имате 3 секунди, пишете долу во коментари дали сте успеале. Ајде, може да започнеме со челенџот. Океј, јас се надам дека вие успеавте. Пишете долу во коментари и ќе бидете поздравени во следно видео. Прв коментар за денеска, хештег НикиксФем. Отворив шест нови канали и ти сумнав од шест сите да имаш 1300 суб. Плиз, поз ме. Голем поздрав до Леон Ме Густа. Така, фала што си направил шест нови канали, што си субнал сите шест канали, доколку то си го направил сепак, на тој начин неќем да добијам јас канали, ама сепак те сакам како брат и едноставно фала ти многу за ова што си го направил и голем поздрав до тебе. Стрезовска Б или Бојана, 1300 субови, најјаки сме, бре. Па нема појаки, бре, најјаки сме, кини ме, во последно, значи, те уништуваме, она наше ено, буквално. Да, трет коментар, Инстаграм фото, пред 4 дена. Во видеото ти влезам, ти влезам. Јас мислам дека ти не си кој што треба, и тамаѓа. Само да ставам дислајк, излегувам. Па чекај, јак си или јака си ако тоа го направиш? Јас не знам, луѓе, не ве разбирам, ама сепак те сакам, буквално. Шо си, машко, женско, те сакам како брат, сестра, така, едноставно, не знам шо го правиш то, заради тоа што се трудам секој ден, ваѓам скоро секој ден видео. Кога имам идеи, нон-стоп ваѓам видеа, така да едноставно не знам шо го правиш то и дали си интересна или дали си јака, ако то ми правиш само дислајк и тоа е тоа. Излегувам, затоа што има поубави и поинтересни јутубери. Па не викам дека нема, не викам дека нема такви јутубери. Секој јутубер си е интересен на свој начин. И не сум неинтересен, нормално. Од тебе многу те мразам. Шупак еден. Ау, ау, шупак ми рече, јас пак те сакам, еј. Значи ти какво поштовање имаш од мене. Гледаш како збориш, тоа е, не знам, оти лечи се. Дали знаеш да пишиш? Сите видеа ти се дислајк од мене. Кис, поз, небитен си скроз, иначе ваков кис. А чекај, небитен сум скроз, а на секој видео дислајк ми ставаш. А што најјако, пари ми преш едноставно. Така, пак те сакам. Значи, колку да речам или колку да ми си хејтер, пак те сакам. Немој да мислиш дека не те сакам. Братот твој те сакат. Братот твој. Братот твој, значи те сака. Океј, Даци Јта. НикиксФем се најдобри во Охрид, а и во Штип. Тоа е то, бре, тоа е то. Освоивме уште еден град, од еден човек е потврдено или уште од едно дете е потврдено, така да пишете дали мислите дека Никикс фамилијата се најјаки и во други градови. Океј, поз, плиз. Даци Јта, голем поздрав до тебе, те сакам, брат, ти така, да си знаеш дека те сакам, значи најмногу те сакам. Стефан Стаматовски. Добри ти се видеата, само може да се малце подолги. Вака, доколку видеово немат буквално смисла, јас, на пример, да речам, снимам 10 минути, ама доколку немат смисла видеото што треба да се зборуваат во видеото, џабе јас ги снимам тие 10 минути. Вака правам 5-минутно видео на кое што ваѓам доста прегледи, доста се 300, 400 се доста и 250 се океј. Така да, мене повеќе ми се исплаќа од 5 минути него од 10 минути, затоа што тоа од 10 минути ќе имат, да речам, помалце прегледи од некое 5 минути или 3-минутно видео, што е, така да, едноставно кажано, доколку немат поента видеото, џабе е едноставно 10 минути. Брзио. Добро, смајли како моите имат, ми се свиѓат. Полека го искрши спейсот на тастатурата, супер е. Спейсов го кршам во секоја реакција заради тоа што да имам синхронизација кога сум застанал со видеото, па да го продолжам едно друго. Да, фала ти, Батуле, многу те сакам најмногу, значи најмногу те сакам, да знаеш. Лол. Джек, Джек, колку внимание си ми посветил во видеово. Је! Је! Инаку, батка, тебе математика изгледа слабо ти оди. Па ми оди. Слабо ми оди. да немаш пак проблем. Да немаш пак проблем, иначе те сакам тебе најмногу од сите коментари. За да направиш проценка колку гледачи ти се гледаат видеата, се користи принципот на аритметичка средина. Јас реално не сум некој по математика, ама јас израчунав како то, колку нас отприлика луѓе не имат видено, а испадна отприлика 300.000, мислам. Последните 10 твои видеа резултат е околу 327. Така да, бојле ти е летово да си ја поминеш на плажа. А кој рече дека не одам на плажа? Кој рече дека не одам на плажа или дека не бркам девојки? Од кај знаеш? Јас буквално таков човек сам уверен ко тебе, немам видено некој мене ми рече бркај си девојки, едно друго. Буквално јас немам таков видено, ко тебе сам уверен. Може поефикасен ќе бидеш, па јас сум секој пат ефикасен. Реши го. Да, голем поздрав до тебе, Џек Џек, те сакат, брат, ти најмногу. Ако ме мислиш дека вака ти зборувам преку видео, ама сериозно те сакам. Афродита Николовска. Николова, извини. Ха, секој копира од некого. Да не копираа јутубери од други јутубери, ќе немаше видеа на овој свет. И тие јутубери сигурно копираат од некого. Ќе ве замолам да не му јадете на Никикс. Сестрата моја ви кажа се буквално. Джипи снимат едно. Па после еден месец ќе го снимат то уште еден јутубер. И така ќе се прошири то буквално. Не можеш ти да смислиш толку оригинален контент. Значи не можеш. Или Джипи гледат од странски јутубери, не само Джипи, сите буквално. Сите гледат од странски јутубери што се снимало порано, па чекај, еј, ова видео е пред 2 години, нема на никој да му текнит дека то видео е пред 2 години, ќе го украдам буквално истото видео. Инстаграм фото, успеав, ти го дислајкнав и ти унсубнав. И постигна нешто? Постигна нешто дека ми унсубна, дека ми дислајкна? Пак продолжувам со снимање. Пак продолжувам со снимање. Те сакам. Те сакам и како што кажам, мислам ова истиов дека коментира и прега. Никикс Фем, доктор и успеав за 3 секунди челендж. Најак си. Поздрав до вас двајца, доколку сте двајца, така да фала ви многу, доктор и успеав за 3 секунди, така да и вие имате исто 3 секунди челендж, да лајкнете видео, да сабскрајбнете, така да 3, 2, 1 и дали успеавте, пишете долу во коментари, ако сакате да бидете поздравени, лајкнете го видео, сабскрајбнете се, останете Никикс Фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко, а не сега на следното видео. Са ра па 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 и ра.